При извршувањето на чинот на осветување на речените води и крштевањето во реката Свон во Перт, Австралија, од страна на Македонската православна заедница, се случил своевиден инцидент во кој ќе настрадал попот Васко Карамфиловски. Имено додека во реката се фрлале 40-тина момчиња со намера да го фатат Светиот крст, попот неочекувано ја загубил рамнотежата и од разнишаниот чамец паднал во реката. Присутните верници веднаш притрчале и му помогнале да излезе од реката и да се спаси од давење. Целиот ритуал го следеле австралијци и странски туристи, кои пегањето на попот во реката го протолкувале како дел од настанот. Инаку, нашинци кои учествувале на верскиот чин велат дека македонскиот поп литургијата ја водел на недобар англиски јазик, што предизвикало реакции кај околу 300 нашинци, а како и колку го разбрале странците, само тие знаат. Друг поп исто така во Австралија физички нападнал, односно фатил за гуша нашинец кој во дворот на тамошната црква фотографирал. Попот прво му рекол на нашинецот дека сликањето е забрането, а откако верникот не послушал, му се нафрлил. Нашинецот веднаш поднел прекршочна пријава против воинствениот поп. Судови го осудиле на 12 месеци условна казна за непристојно однесување.